После 11 години развој, холандската компанија PAL-V е подготвена за производство на првиот во свет летечки автомобил Либерти. Иницијалната Pioneer Edition серија од 90 примероци ќе започне да се испорачува идната година. Оние што ќе сакаат да влезат во историјата ќе треба да издвојат 600.000 долари и да нарачаат уште сега. За останатите купувачи после нив редовната цена ќе биде 400.000 долари. Холанѓаните велат дека PAL-V Liberty е возило кое е претставник на новата револуција на мобилноста. Според нив, ќе дојде ден кога нема да имаме возила кои ќе може да се движат по пат, туку со нив ќе може да се лета и на било која дестинација. Токму такво возило е и Либерти, кое е настанато како комбинација на автомобил, хеликоптер и авион. Има две седишта и три тркала, а возењето со него на асфалт најмногу потсетува на моторцикл со покрив. Постигнува максимални 160 километри на час и просечно троши 7,5 литри на 100 километри. Трансформацијата за летање трае 5 до 10 минути. Во воздух ќе постигне 180 километри на час и има домет од 500 километри. За полетување му требаат 330 метри, а може да достигне височина до 3500 метри. Пионерската едиција ќе биде опремена со рачно изработени панели од јагленородни влакна и делови од лесна алуминиумска легура. Ќе се разликува од стандардната изведба и по двојните команди, електронскиот систем за летање и специјално обработениот кожен ентериер.